Главниот град утринава се разбуди со снежна покривка. Снегот кој го направи Бадниковото утро поидилично, најверојатно ќе го имаме и во наредните денови. Но покрај убавата глетка, снегот почна да се нафаќа и на коловозите, поради што по улиците во Скопје се возеше споро и крајно внимателно. Лизгави и завеани, вака изгледаат улиците на Бадниковото утро во најурбаната скопска населба, аеродром. Среќна околност е тоа што нема поголема раздвиженост поради празниците на автомобили и луѓе. Од град Скопје соопштуваат дека зимската служба будно ја следи состојбата на терен и интервенира според потребите. Оттаму вела дека екипите на јавните предпријатија, комунална хигиена и паркови и зеленило на терен со механизација и рачно го чистат снегот на тротоарите, додека јавното предпријатие водовод и канализација работат на чистење на сливниците. Град Скопје за оваа зимска сезона обезбеди 4000 тони сол, што заедно со преостанатите количества од минатата сезона изнесува 4500 тони сол, како и 300 тони ладен асфалт. Носител на активностите за зимско одржување на улиците ќе биде јавното предпријатие улица и патишта, со целокупната механизација и расположливиот кадровски потенцијал. Студениот бран и повремени врнежи од снег ја зафатија и целата држава. Најниска температура од минус 21 степен утринава беше измерена во Битола. Од УХМР вела дека најстудено се очекува да биде во вторник. Во текот на утрешниот ден ќе е студено, наутро и предпладне со услови за појава на слаб снег, претежно во планините на западот, а ќе дува и умерен до краткотрајно засилен северозападен ветер. На југоистокот пак ќе биде претежно сончево, особено во попладневните часови. Наутро ќе биде повторно студено, минималните температури во интервал од минус 16 до минус 4, а дневните од минус 6 до плюс 1 степен. Надлежните апелираат возачите да возат внимателно, да носат соодветна опрема и да се придржуваат на условите на патиштата.